Колешке, бидејќи процедуралното беше адресирано на мене, претпоставувам ќе дозволите да одговорам. Ќе ве потсетам дека токму во вашата дискусија, не лично само ваша, меѓутоа во дискусија сите колеги и колешки, бидејќи забележав дека сите, впрочем, се оддалечувате од темата на дискусија, ви го прочитав член 90, кој што сега вие многу подоцна го споменувате. Јас не припаѓам на генерација на политичари кои што ќе си дозволат да одземат права на некој колега или колешка. Сметам дека сите имаме должност, токму повикувајќи се на член 90, последниот став од овој член, да се грижиме сите за достоинството на собранието. Затоа кога ви го прочитав, односно кога апелирав за да го почитуваме овој член, вие очигледно, колегите, колешките, сите присутни, и од десната и од левата страна, очигледно како доволно возрасни луѓе, продолживте самите во вашите говори да излегувате надвор од дискусијата и јас навистина жалам, но инструментите се тие, освен да повикувам кај сите подеднакво да се придржуваме на точките на дневен ред. Во однос на присуството, напротив, морам тука да ве коригирам, баш пред да се даде паузата, која што е задолжителна, еве доаѓаме од пленарна седница, вие многу добро знаете, претседателот на собранието исто така кога говори за почитување на протоколите, дали има еден во салата или 120 пратеници, протоколите мора да се почитуваат заради тоа што станува збор за здравјето на сите нас овдека пратеници, уште повеќе за здравјето на службите. Меѓутоа, во оној момент исто така кога дадов паузата беа присутни колегите и од опозицијата. Небитно е, ве молам, небитно е дали е во моментот кога се дава паузата, вие можете да продолжите доколку милувате и да евидентирате. Јас ја разбирам вашата потреба и тоа најверојатно е ваш начин на работа, но јас тука не можам никако поинаку да ви помогнам. Паузата беше повеќе од неопходна согласно протоколи. Колегата господинот Халил Снопче е пријавен уредно за збор и тој сега има право на збор, а јас во ниту еден момент не планирам на никого да го скратам тоа право на збор, затоа што ова е домот на демократијата и ние сме тука сите должни истиот да го почитуваме. Затоа ќе му дадам во моментот, имате процедурално, повелете.